Перспективно, Македонија и Бугарија ќе имаат заедничка туристичка понуда. Ова е крајната цел на проектот кој организации од двете држави го спроведуваа во период од 15 месеци, а кој опфаќаше проучување на туристичките потенцијали во осум општини, по четири од секоја држава, обуки за алтернативен туризам и саем на ракотворби и традиционална кујна. Работата на проектот покажа дека секоја општина има свои посебности, но и заеднички карактеристики кои може да бидат ставени во функција на туризмот. Имаме услови за ловен и спортски туризам, многу пешачки патеки. Тоа се нештата кои не спојуваат. Некои општини имаат можности за спа, дури и за вински или гастрономски туризам. Добиените резултати учесниците во проектот го направиле достапно на веб страница, која на едно место ги содржи сите културни и туристички потенцијали на опфатените општини. Културни, местни и културни, традиционни. Има многу места и специфики кои дури ни локалното население не ги знае, а кои се со голем туристички потенцијал. Направивме и џебен прирачник за поголема и подобра информираност. Секој којто посети општините. Сѐ во ова перспективно води кон една друга поголема цел, а тоа е изготвување на заедничка туристичка понуда наменета за туристите од двете држави, но и за оние од странство. Ќе биде да се направи дополнително туристички понуди, кои што ќе бидат дали за кратки викенди, за продолжени викенди, некаде дали дневни тури кои што би се организирале од Бугарија, Бугари да дојдат кај нас или пак Македонци да одат во Бугарија. Тоа е следната фаза. Целиот проект се спроведуваше 15 месеци, а истиот беше кофинансиран од Европската Унија преку програмата за прекогранична соработка Интерег, ИПА Бугарија Македонија.